Американскиот председател Доналд Трамп изјави дека никогаш не работел за Русија. I never worked for Russia, and you know that answer better than anybody. I never worked for Russia. Доналд Трамп го изјави ова 3 дена откако Нью Йорк Таймс објави дека Федералното истражно биро отворило истрага дали американскиот председател можеби работел во името на Москва. Not only did I never work for Russia, I think it's a disgrace that you even asked that question. Нью Йорк Таймс напиша дека Федералното истражно биро започна истрага без преседан откако Трамп го отпушти директорот Джеймс Коми во 2017 година. Коми во тоа време ја надгледуваше истрагата за наводните руски напори во корист на Трамп на председателските избори во 2016. Федералното биро било загрижено дека отпуштањето на Коми би можело да биде обид да се попречи не само потенцијалната истрага за можните врски меѓу кампањата на Трамп и Москва, туку и да се спречи бирото да дознае повеќе за руските разузнавачки операции во Соединетите држави. По пишувањето на Нью Йорк Таймс, весникот Вашингтон Пост објави дека Трамп ги скрил белешките од неговите состаноци со рускиот председател Владимир Путин. Трамп во текот на викендот рече дека не крие ништо. But I have those meetings one-on-one with all leaders, including the president of China, including Prime Minister of Japan, Abe. We have those meetings all the time. Председателството на Трамп е засенето од проценката на разузнавачката заедница дека Русија користела така наречени активни мерки за да влијае врз изборите. По изборите Трамп и неговите помошници понекогаш ги ревидира, а понекогаш и ги демонтираа своите лични и деловни врски со Русија. Но Трамп се повлече откако неговиот поранешен адвокат Майкл Коен изјави дека прокуратори на Трамп спровеле проект за недвижнини во Москва додека се кандидирал за председател. This deal was a very public deal. Everybody knows about this deal. I wasn't trying to hide anything. Okay. Специјалниот советник Роберт Милер ја презеде истрагата на Федералното истражно биро откако Трамп го отпушти Коми. Демократите во Конгресот рекаа дека размислуваат да издадат налог за преведувачот на Трамп од неговите состаноци со Путин.